Ова е аларм кој треба добро да се слушне. Речи си 10% од децата имаат холестерол поради нездравиот начин на исхрана и мала физичка активност, вели извештајот на Евростат. Лошиот холестерол најмногу доаѓа пред се од несоодветната исхрана, како на пример конзумација на нездрави храни, брзи како сендвичи, тостови, помфрити, повеќе конзумирање на майонези. Последиците од него за децата се исто толку ризични колку и за возрастните. Кога зборуваме за разликите помеѓу холестерол кај возрастни и деца, можеме да кажеме дека нема некоја голема разлика, но сепак кај возрастните, значи првенствено може повеќе да се превенира со тоа што кај нив можеме да дадеме соодветна терапија, додека кај децата потребно е соодветно дополнително да се изследат децата за да се види каква терапија треба да се вклучи. Кој момент е најважен за децата да имаат здравје уште најрана возраст? Кои се можните последици од висок холестерол во понатомошниот тек од животот? За да се избегне овој здравствен проблем, пред се треба да се направи соодветна едукација првенствено кај родителите, а потоа и кај децата. Треба да децата да се едуцираат повеќе да пешачат, да конзумираат здрава храна, пред се витамини и минерали, да им се тргнат таблетите и телефоните кои секојдневно се користат, да се едуцираат повеќе да се пешачи, да се даде соодветна физичка активност. Во македонските образовни институции организирана исхрана има само за децата од предшколска возраст, а за останатите грижа нема. Остануваат родителските препораки, а со парите во џеп, децата додека се на училиште сами одлучуваат што ќе јадат и најчесто грешат.